Повеќе од 150 крводарувања месечно, а околу 2000 крводарувања годишно остварува Црвениот крст од Струмица. Вака изјави Љупчо Јанков од Општинската организација на Црвен крст. Според него, вработените и волонтерите од оваа установа секојдневно се вклучуваат во одредени хумани акции, а речиси секоја среда се организираат крводарителски акции, на кои се собираат дополнителни резерви на крв. Организирањето крводарителски акции, тоа е традиција веќе на Црвениот крст, во соработка со Службата за трансфузиона медицина од Струмица се прави една годишна програма. Еве, организираме скоро секоја среда, имаме, значи, организирано некоја крводарителска акција. Дали е тоа општо од граѓанството, дали во некоја фирма, дали во некоја институција, на терен, значи, сите четири општини кај што работи Црвен крст, тоа се Струмица, Василево, Ново Село и Босилово, одиме на терен, агитираме кај населението, овде нашите волонтери по овие населени места исто така ни помагаат да се собере што е можно повеќе крв за повредените и настраданите, значи претежно во болницата во Струмица. Имаме околу 2000 крводарувања годишно, некогаш под 2000, некогаш над 2000, зависно, нели, од потребите, но зависно и од тоа, нели, и нашиот ангажман, се разбира. Општинската организација на Црвен крст Струмица располага со доволно количини крвни единици, а според Љупчо Јанков имаат и крводарители на повик кои во секој момент можат да дојдат и да ја даруваат својата скапоцена течност. Во меѓувреме соработуваат и со општинските организации на Црвениот крст од другите општини. Задоволени се потребите на повредените и болните во нашата болница. По потреба дури се доставува крв и во другите општини, не знам, Штип, Гевгелија или друга болница по потреба. А по потреба, се разбира, ако има некој во моментот, по некој случај, ако се случи да немаме, нели, недостаток од некоја крвна група, посебно од овие ретките негативни крвни групи, се ангажираме ние, службата за трансфузиологија се ангажира и се надополнува оваа крв од другите општини. Значи, крводарителството ние навистина можеме да бидеме задоволни, хумани се луѓето, даруваат. Крводарителските акции што ги обавуваме ни се со најмалку 20, 30 крводарители на месечно ниво. Кога би кажале дека имаме минимум 150 крводарувања месечно, а над 200 во одредени моменти, значи секако имаме околу 2000 крводарувања годишно, задоволени се потребите, а доколку, се разбира, се јавува потреба од повеќе акции, ние сме овде тука на расположение, ќе соработуваме со граѓаните, со институциите, ќе организираме по потреба и уште крводарителски акции. По повод Светскиот ден на крводарителите, на 14 јуни ќе бидат доделени и благодарници на најредовните крводарители.